Одбележани 117 години од дипломирањето на Мустафа Кемал Ататурк на Битолската воена гимназија. Манифестациите по повод годишнината на дипломирањето на Ататурк во Битолската воена гимназија, кои почнувајќи од 2010 година секоја година се одржуваат во Националната установа Завод и музеј, ги пренесуваат во денешно време длабоките траги на заедничката историја и придонесуваат за зацврстување на односите меѓу турските вооружени сили и армијата на Република Македонија. Турскиот амбасадор во Република Македонија Умур Шолендил во своето обраќање пред присутните го осуди терористичкиот напад во Анкара и изрази сочувство на загинатите и брзо заздравување на ранетите лица, потенцирајќи дека возвишената турска нација ќе го сочува единството и континуитетот. На настанот се обрати и Угур Шахин, бригаден генерал на турските воени сили од Генералштабот на Турција. Тој говореше за традиционалните врски и соработката со македонската армија, а генерал мајор Мухамед Рацај, заменик началник на Генералштабот на АРМ, потсети на поддршката и донациите што од армијата на Република Турција се доделени на АРМ. Соработката меѓу армиите на двете држави е голема и посебно се заблагодарувам за несебичната помош и донации кои турската армија ги додели на АРМ, а тоа е школување на старешинскиот кадар во турските воени центри, изведено според највисоки стандарди. Се заблагодарувам на неизмерната помош што Турција ја пружа на Македонија за што побрзо зачленување како полноправна членка на НАТО, нагласи генерал мајор Рацај.